Со 8 милиони денари кои се обезбедени од Европската банка за развој, се реализира проектот за поврзување на селата Врапчиште, Зубовце и Дебреше. Се поставува нов асфалт во должина од 1400 метри. Пат што е ветен и во програмата и е приоритет и на Советот на општината, и така да овој пат ќе го олеснува главниот пат и ќе олеснува и движењето на граѓаните меѓу овие три населени места, што на некој начин ќе го растовари главниот пат или регионалниот пат, што е оптоварен со сообраќај. Ова е пат со важност, пошто и го поврзува и две општини, значи општина Врапчиште и општина Гостивар. Покрај асфалтирањето, во општината се реализираат и проектите за двете училишта, односно партерно уредување во Неготинската гимназија и потпорен зид во основното училиште во Врапчиште. За останатите проекти, локалната самоуправа е во подготовка за реализација. Приоритет е водоснабдувањето поврзано со пречистителната станица, како и спортските сали и неколкуте поважни улици во општината, а за кои ќе бидат обезбедени 50.000 квадрати бекатон плочки.